На Македонија ѝ се заканува нова епидемија од морбили ако не порасне процентот на имунизација кај децата, алармираат лекарите. Моменталните податоци за вакцинирани деца до 1 година се загрижувачки и се далеку помали од пред 3 години, кога во државата актуелна беше епидемијата со мали сипаници. Претходната пандемија, кога се случи во 2019 година, опфатот беше некаде околу 80 проценти. Сега ние сме многу под 80 проценти, така да реален е ризикот од избивање на нова епидемија со морбили. Како главна причина за намалениот процент на имунизираност од морбили кај деца до 1 година е теоријата дека оваа вакцина и аутизмот се поврзани, па поради ова добар дел од родителите децата со МПР ги вакцинираат, но откако ќе проодат и прозборат. Најчесто доаѓаат после втората година, кога веќе детето продело или презборено. Меѓутоа, ваквиот став е неоснован и неоправдан, бидејќи со тоа го изложуваат сопственото дете, посебно во вакви услови кога е низок опфатот на имунизирани деца, да се разболат и евентуално од несакани компликации. Засега кај нас нема регистриран случај, но тоа не значи дека еден изолиран случај би можел и да предизвика нарушување на епидемиолошката состојба во државата. Во Србија веќе постои страв од прогласување на епидемија, а алармот го вклучи и Црна Гора. Во 2019-тата, кај нас беше прогласено епидемија на морбили. Првите случаи на заразени деца се појавија во детска градинка во Скопје, а за брзо време заразата која се шири по капков пат се прошири и низ другите градови.